Марин Вегар, очекувана лесна победа на домакинот Струга на турнирот. Како ти го видов овој натпревар? Па да, мислам, очекивана е, али свакако сме се морали озбилјати, озбилјно се сватили ту утакмицу, јер само тако можемо тренирати и напредовати. И мислам да смо очекивано победили, идемо дали сутра финале, биће сигурно занимљива утакмица и наравно желимо и то победити. Противник за трофеот ќе биде грчкиот АЕК. Овој тим се засели во летово со неколку играчи од Бундеслигата. Ќе го анализирате, предпоставувам. Сметаш дека имате шанси? Наравно. Наравно, гледал сам и мало јуче и прекуче, видим стварно добра екипа и тако ми да ќе бити на сигурно занимлив дуел сутра во финалу. Си гостувал во Македонија со Некси и со Стеауа, знаеш како да се игра тука и против Вардар и против Металург, не си играл против Еврофарм, еве сега си член на Еврофарм. Кои се амбициите на овој тим оваа сезона и на домашен и на меѓународен план? Па сигурно до домаќег првенства имамо доста времена, имамо Лигу Провака и СХ Лигу и мислим да не желимо никако случајно бити само пролазници, желимо стварти што више победа и видит ќемо како стоимо. Веќе након прве три утакмице у сезони видит ќемо нашу тренутну позицију. Ја мислим да имамо што за речи у Лиги Провака и у СХ, тако да видимо, биќе сигурно узбудлива јесен. Сметаш дека тимот доволно е комплетиран веќе или според тебе фали уште некој играч да се пополни на некоја позиција? Па ја мислам да имамо на свакој позиција по 2-3 добра играча и тоа е свакако добро за конкуренцију, па дали ќемо видети ко се избори и ко биде најбоље форми сигурно ќе играти. Иако си кратко време овде, еве твој впечаток за Еврофарм, за Битола, за организацијата во клубот, за македонскиот ракомет. Па угодно сам изненаден стварно со име и Битолом како градом, нисам прие био и клубом Еврофармом и стварно за први утиси након ових 20 дана да е стварно све супер и видит ќемо дали како ќе бити, ал не сумњам. Изгледа ќе бити стварно нека лепа прича. Хвала вам.